По повод 1 јуни, Меѓународниот ден за заштита на детето, делегација на Младинскиот совет при Општина Кичево денес ги посети дечињата од детската градинка Олга Мицеска од Кичево. Беа посетени 60-тина дечиња на возраст од 5 и 6 години, на кои им беа подарени тетратки, боици и друг школски прибор, а накратко им беше објаснето и значењето на овој меѓународен ден. Ние, Младинскиот совет, одлучивме барем колку толку, значи символично, да дојдеме тука, да бидеме присутни, да се подружиме за момент со дечињата, исто така да им донесеме некои мали, значи, поклони по повод Меѓународниот ден на децата, кој што ден, впрочем, се празнува не само во нашата држава, се празнува во сите држави, значи, сегде во светот. И, значи, денеска децата од целиот свет преку, значи, дружењето, хармонијата меѓусебната и, нели, взаемната соработка, преку дружење, тие на некој начин испраќаат, да кажеме, протестна нота за своите права и, нормално, како деца. Денес, 1 јуни, по повод Денот на правата на детето, од Младинскиот совет од Општина Кичево имавме гости во нашата детска градинка и тие на дечињата од 4 до 5 и од 5 до 6 години им подарија боенки и боици за децата да се занимаваат во наредниот период. Детската амбасада Меѓаши објави податоци дека во Македонија повеќе од 2000 деца живеат во субстандардни услови, додека во светски рамки 53% од детската популација работи во опасни услови. Меѓународниот ден за заштита на детето потекнува од Светската конференција за прашањата за детското здравје, одржана во Женева во 1925 година, кога кинескиот генерален конзул во Сан Франциско неколку кинески деца сирачиња ги води на празникот на чамците змеови. Како Меѓународен ден за заштита на децата е прогласен во 1949 година, а од наредната 1950 година, 1 јуни за прв пат е прославен истовремено во 51 земја во светот.